Општина Чешиново Облешево на 21 септември, рожденство на Пресвета Богородица, го одбележа денот на општината со повеќе содржини. Во салата за состаноци Советот ја одржа свечената седница, на која на заслужните им беа доделени награди и признанија, а на учениците учесници на конкурсот за најдобра литературна творба им беа исто така доделени признанија. Седницата ја следеа гости од збратимените општини во Бугарија и во Романија. Потоа во оризовите полиња кај селото Чифлик се изврши традиционалното зажнејување на оризовата култура, како символичен знак за почеток на жетвената кампања. Празник на општина Чешиново Облешево и од денеска официјално го зажнејуваме оризот, од утре почнува масовно собирање на оризот и жетвата. Да, имаме гости од Романија, имаме гости од Бугарија, имаме гости од тука од Македонија, колеги наши и така. Жетвата ја благословија и свештеници од црквата во Облешево и Спанчево, кои на земјоделците им посакаа богат род и успех при собирањето на белото злато. Во културно-забавниот дел настапи фолклорниот ансамбл Китка од Истибања. Најмасовниот настан се одржа во паркот во Облешево, каде градоначалникот Крстев, заедно со гостите од збратимените општини, ги поздравија присутните и се разменија подароци во знак на долгогодишното пријателство и соработка. Потоа следуваше настапот на најатрактивната македонска фолк пејачка, Сузана Гавазова, која во придружба на бендот Агушеви до доцна во ноќта ја забавуваа публиката. На концертот на музичките звезди присуствуваа и градоначалниците од регионот.